Код. Ключ за вистината. Со Снежана Лупевска. Добро вечер. Како да си го заштитиме имотот од кражба? Како да си го заштитиме животот од разбойници, кои се прават на домакините, а кои на натрапниците? Во Македонија, за жал, чудни се законските решенија. Животот им станал пекол откако на нивниот имот стапнал кираџија. Ова не е филм, туку реалност на многу семејства, домакинства, фирми. Едно од нив е семејството Пендовски. Откако им се населил кираџијата, веќе со години не може да го избркаат, а не само што го запоседнал нивниот имот, туку се заканува и по нивниот живот. Од подстанар до натрапник, од гостин станува доматин. Фатална е приказната во филмот «Пацифички височини», каде Майкл Китон се населува во зградата, собственост на млад брачен пар. Но од денот кога тој си влегува во зградата, животот им станува пекол. Иако се во право, полицијата ги заштитува доматините. Наместо натрапникот, доматинот завршува в затвор. Како на филм, ваков е животот на семејството Пендовски од моментот кога на нивниот имот како подстанар се вселила една од фирмите на Елбергаши. Трпиме материјална и духовна штета. Имотот ни го узурпираат, обиваат и ни се закануваат. Извршија и обид за убиство врз нашиот син. Многу поплаки и неправилности содржи оваа молба, која покрај во институциите стигна и во редакцијата на КОД. Семејството Пендовски веќе 20 години водат бизнис за преработка на индустријски отпадоци во собствената фирма Максуровина. Но секојдневието на овој плац, сместен на улицата Момин Поток, им се претворил во кошмар. Пред 8 години овој објект го издале под кирија на фирмата Маркер Транс, која се занимава со преработка на дрво и ламперии. Но наместо добри домаќини и стопанственици, кираџиите сакале да си бидат газди. Најпрвен затаиле со платење кирија. Фирмата им отишла во стечај и на истото место без никаков договор за користење на просторот формирале уште два пати нова фирма. Од 28 ноември, каде што почна секојдневно тортурата од нивна страна, а тоа е од некој си Алберт Гаши, кој е основач на сите фирми овие и е првиот и основен напаѓач на мене и на моето семејство, каде што во секој момент се заканува и носи по 20, по 10-15 души. По стечајот на Маркер Транс, фирма наследник на истата локација станала Белибор. Собствениците на плацот ја добиле правдата на суд, но само на хартија. Староновите преработувачи на дрво повторно прогласиле стечај. Иако судот донел две правосилни одлуки за враќање на кровната конструкција и неовластено влегување во имотот, дивите кираџии си терале по своје. Халата кога ја рушеа, викавме полиција и тука се случи еден голем инцидент. Ние имавме и обезбедување. Они прерипаа преко оградата, не почитувајќи ги пресудите и обезбедувањето, и упадна. Но Елбергаши и неговите соработници не се мрдаат од Момин Поток. Не се уплашиле ниту од полицијата, ниту од кривичните пријави. Честопати со чекан во рацете ја обивале портата, а најголемиот напад се случил токму овде. Во кавга со домаќините, еден од работниците на фирмата Натрапник, Совилју Шкарго, нападнал семејството Пендовски, настрадал нивниот син. Дури имам и документи дека и слики каде што запленет Вилјушкар, они успеа да го запалат и појдоа со Вилјушкарот на мене и на синот. Синот мене ме бутна од каде што он беше прегазен со Вилјушкарот и има кривична пријава од полиција за тој настан, а ние поднесовме кривична пријава за рушење на настрешницата. Приватните обезбедувачи на Маркер Транс виделе две лица како ја прескокнуваат оградата, а потоа биле очевици и на нападот со Вилушкарот. На адресата на овие луѓе кои го поделиле плацот со даски, пристигнале вкупно три кривични пријави. Обвинението е дека вие сте рушеле туѓ имот. А ми сме рушили, ми таа фирма која била преходно, на таму дошло законски да му врати кровот, да му се даје на
комшиите, пошто су изгубили и су рекли да кровот може да се врати, а ви може да работите тука. А чија беше претходната фирма? На друг управител. Друг газда беше тука. А ви од кога сте тука? Од кога, колко време работите тука? Кога ви основана фирмата фактички? Пред едно 10 година. 10 и више година ми што сме овде сме. Значи излегува дека и претходната фирма била ваша, претходно вие сте работеле. Да. Дека пред малку ми рековте дека друг газда бил на фирмата. Да, газда био, ја само радио, разумеш ли, само дао занат, само да сам го научат. Газда или не, Елберт Гаши се збуни пред камерата на КОТ, но воопшто не се збунувачки доказите од Централниот регистар, каде на сите три фирми како основач стои токму неговото име. Што е со оние слики на кои што се гледат еден од вработените, односно синот на собствениците на оваа фирма, кој што седи со гипс и кој што тврди дека е нападнат од страна на оној Вилјушкар, кој што се наведа? Не знаеме тоа воопшто. Не знаете кој го сторил тоа? Не, нити нисам бил, нити не знам. Ти ки викав ја, све што си прават, они си прават само да те местат некако и да те изфрлат, да те тепају, да те вадат од твоите капитал што имаш овде. Во третата основана фирма, освен Гаши, како собственик се води и Драгши Игнатовски. Вие тврдите дека на оваа слика ова не се ваши вработени? Или... Не, он. Каже му, Драгче, како што... Меѓутоа, на сликата се гледа дека тука е отварано со чека, но они тврдат дека вие сте обиле нивната врата. Не, имаше чипки варени. Тоа го знае и полиција и сите, цела полиција. Тоа е ние негова врата. 4 месеца јас не бев тука, шипки заварени беа, шипките ги одвари. По член 392 од Кривичниот законник, тој што само власно прибавува некое свое право или право што смета дека му припаѓа, со потреба на сила или со сериозна закана дека ќе нападне на животот или телото, ќе се казни со парична казна или со затвор од 6 месеци до 3 години. Ова дело е константно повторувано уназад месец и пол. Законот важи за сите. Ова правило не го почитуваат овие луѓе, кои местото каде што работат, си го толкуваат како свое, правдајќи се дека земиштето е државно. Во 2006-та испратили и допис во кој ветуваат дека ќе продолжат да ја платиат кријата, но со печат од Белибор, втората фирма со која немаат склучено договор за закуп. Зошто во 2006-та сте прекинали кријата да платите? Како? Во 2006 година сте прекинале да платите кирија на фирмата. Опа, изгубила таа фирма, изгубила од овие проблеми, ќе намерно су донели таква работа да тако да направат до оваа ситуација да долази. То све е намерно од то време, они су направили ове гужве вако тако да не знам ништо да ти кажам ни како, разбираш, пошто не можеш, они со друго се разбираш со нив, друго ти испадна. Ево он се разбира да не се кала, да не се прават проблеми, лично он. Улази роба нутра, так му блокира врата. За секунда се променет работи, разбираш? Упорни беа да подпишеме договор со друга фирма. Ние не подпишавме договор, а во тоа време искористија и ние украдоа и енергетската согласност, представувајќи се некој лице Боте Михајловски дека работи кај нас и го електричното бројло го ставаат на име на некоја фирма Белибор, која што ние немаме никакви облигациони права со нив. Околу 20.000 евра изнесувал долгот за струја кој се уште го немаат подмирано во ЕВН, а згора на се биле и диви корисници. Струја користите тука? Исклучена е струја, би су користили, да. А плаќавте ли дека користите? Плаќавме, да. Бидејќи они покажаат документ на кој што должите 20.000 евра струја. Абе ти кажем ја, тоа фирма што е било овде, таа изгубила све од овакви проблеми. Како може полицајците и воопшто ПС Карпуш да заштитува едни криминалци, се гледа од документите што сме им ги доставиле, дека едното исто лице е секаде управител и секаде сите криминални деанија ги прави едното исто лице, Алберт Гаши. Гаши не признава дека е виновен по ниту еден ослов. Сега вели дека чека одговор од судот за да се утврдело чие е местото. Пендовска се пожали дека физичките напади од незините сега поранешни кирачи не можела да ги пријави ниту во полиција. По едно од последните јавувања со сопругот добиле прекршочни пријави за лажен повик. Ние поштуваме законот на Република Македонија, така да зна цела полиција, зна цела држава како е ситуација овде. Местото е државно место, кој ќе го добие тај. Суд данас да ми долази да каже пушти бут,
пушта, пушти местото и пушта местото. Во полициската станица се дрзна раководните органи, значи командир на полиција и началник на криминалистичко оделение, да биде во својство на судија и јавен обвинител и да ги тумачи сите оние пресуди и да кажува кој е власник на земјиштето и да кажува кој може да влегува и кој може да излегува. Наместо да имаат превласт на својот имот, тие се жртва. Наместо полицијата да им го штити имотот, добиваат пријави. Законот во Македонија многу често ги дава правата на натрапниците. Семејството Пендовски обвинува дека полициската станица Карпош е глува на повиците, па се сомневаат во нивна поврзаност со натрапниците на овој имот. Поднеле пријави во внатрешната контрола против началникот на полицијата и дел од вработените со обвинување дека наместо да ги штитат, молчат и не реагираат. Се дрзна полицајците, не знам дали беше некој поголем почин, да ми каже, убите се, па тогаш ке ме повикаш. Доста од тебе ми е преку глава. Кога стапи во контакт со надлежните во МВР, постави мене неколку прашања на мел. Како постапувала полицијата и зошто не го спречувала вандализмот, туку напротив пишувала пријави за лажен повик. Одговорот беше краток. Извештајот со сите преземени активности го предале до јавното обвинителство. Скопскиот јавен обвинител Марко Зврлевски во телефонски разговор ни одговори дека постапуваат по предметот. Семејството Пендовски сега и натаму се обидуваат да ги отстранат натрапниците во дворот. Се пожалие во внатрешната контрола на МВР и до повисоките инстанци, но се уште не можат да докажат дека гостите се непоканети. Слично како на филмот во кој брачната двојка мораше да го трпи зулумот на подстанарот, за на крајот едва и да се спаси од него. Кога кражбата се претвора во убиство, за жал, ваквите случаи кај нас се се почести. Но го фаќаат ли вистинскиот крадец? Го фаќаат ли вистинскиот убиец? Маја Јовановска го истражуваше убиството на Мојсовски. Се случило пред 7 години, но дали вистинскиот човек е зад решетки? А мотивот биле парите и златото кои се наоѓале во сефот на Мојсовски. Оваа куќа во скопското село Раштак веќе 7 години крие мистерија за убиство кое се случи на новогодишната ноќ во 2004 година. 7 години, еден од двајцата убици се уште се води како непознат сторител. На 31 декември 2004 година, додека сите славеле нова година, во оваа куќа во Раштак се случи убиство. Во темнината, две лица прво губиле доберманот, за да можат да влезат во куќата. Истрелот го слушнал домакинот, 60 годишниот Миле Мојсовски, кој излегол да види што се случува во дворот, а тогаш го застрелали и него. Миле Мојсовски бил убиен во дворот на неговата куќа и по 7 години од убиството, по вториот убиец се уште се трага. Тој се води како непознато лице. Во затвор е Дејанче Николовски од Прилеп, кој беше осуден на 11 години затвор. Дејанче Николовски одлежува третата година во Идризово. Осуден е како соучесник во убиството на Мојсовски. Виновен е, според пресудата, но тој тврди дека не вине за дрешетки. Тоа е сигурно да се живот гарантира. Јас не барам, а милост. Правда барам. Во неговата вина не верува ниту синот на убиениот Мојсовски. И тој е сигурен дека невин човек е зад решетки. Моје мислење дека вистински убиец не е внатре. 4 години немало ниту осумничени за убиството во Раштак. Трагите не воделе кон никого. Николовски бил уапсен дури во 2008 година. Зад себе имал досие со повеќе извршени кражби и неколку години одлежени в затвор. Но вели дека убиец не е. Се поведува истрага за ДНК. Чекаме
во 3 месеци стигна ДНК-та, покажа дека е негативна. Беше значи квалификувано убиство од прв степен за доживотно од 10 до доживотна, значи се терети и беше квалификуван како убиец. Отко стигна ДНК-та се кога се виде дека е негативна, беше преквалификувано во соучесник. Не му е јасно како го поврзале со убиството на Мојсовски. Таа вечер славел нова година во Прилеп. Јас беше шокиран. Мислам дека најде како некој да веземе од улица да вече се убил овој овој и се друго до живот на како. Јас бев тотално шокиран. Имаме 18 сведоци дека е Прилеп. За време на нова година, дека славиме нова година, кај се пошло, што се пошло вечерта, значи цело време е со гостите, во кој бев и јас, само јас како сестра, сигурно не можев да бидам сведок. И одбраја судо, значи сам ги одбираше 4 сведоци, од Скопје гости имавме, се поклопија во се, освен во времето кога стигнале Прилеп. Значи едните кажа околу 3,5 поручек, другите кажа околу 5,5. За време на убиството во куќата имало уште 3 лица. Сопругата на убиениот, Луиза Мојсовска, неговата секретарка и 8-годишниот син. Убиците 2 часа ги држале во заложништво. Им ги врзале раците со ленти и барале сев со пари. Во пресудата има многу нелогичности, а контрадикторни се изјавите на сведоците. Дали убиците биле маскирани или не? Едната кажува дека бил цело време без маска, другата кажува дека влегле со маска. Двајцата. Зошто нема отисоци од Николовски? Двете тука се поклопува дека фајчале со голи раце, дека се го попуштале системо, па во меѓувреме е побарана од оштетениве цигара да пуша, значи тие комуницирале нормално внатре, а не како под стрес. Зошто двете жени имале различни сведоштва? Не сакам да обвинам неправедно, али стои многу, многу нејасни работи има. Што ја не сум мојчна поинако да ги докажам, освен медиумски да се свеста малку и полиција, и судство, и сите околу нив шо се ланец. Миле, Мојсовски не бил по потекло од раштак. Оваа куќа ја земало должник. Мојсовски бил лихвар. Не, јас не знам кој бил мотиво, али моје мислење дека биле парите мотиво. Друго немаше да биде мотив. Тој немаше некои големи непријатели или лоши луѓе што му држеа кимка цело време. Беше повлечен и не беше толку лош. Во селото на Скопска Црна Гора се доселил во 1998 година. Сигурно не се десило овде 200 откако турците отишле, немало убиство во Раштак. Има ли овдека многу викендици кои се празни? Дали има кражби? Има. Влегуваат по викендиците празни? Кога сакав ги отварам. Кога сакав? Се дознали за шо го убија Миле Мојсовски? Дали беше во прашање краж? А, не знам. Сопругата очевидец Луиза на Мојсовски му била втора жена. Мојсовски од лихварскиот бизнис заработил неколку куќи. Имал 100.000 евра во кеш, злато. Околу 100.000 евра имало во сефот, кои убиците го однале со себе откако се заминале од куќата. Избегале со джипот на убиениот. Бил пронеден после 6 дена. А во него немало отисоци од Николовски. Јас сум сигурен дека и таа беше на обиството по сите искази што е што ги даваше на судење. Како дошло за да го препознае него, не знам. Значи, во изјавите пред суд и препознавањето не е соодветно. Значи, таа не гледа лице, туку вели го препознава по одо. Значи, пред суд. Што значи нема карактеристичен од тој некој посебен, значи да криви или нешто друго за да се препознава подо. Брат ми на секунда до две, значи само на тоа суден. Ништо друго не го поврзува, освен вербалниот доказ за секунда две што е виден, наводно. Мислите дека знаела нешто околу убиството и предходно? Милион посто. Мотиво за убиството во случајов се пари. Колку пари? Значи, според незини сознанија, пошто вели таа само Миле знаеше точно колку има во сефо, околу 80.000 до 100.000 евра. Синот на убиениот не може да предпостави кој пукал во неговиот татко, но сигурен е дека тоа не го сторил Николовски. Мислите дека ќе се открие вистината на крај? Не ми се верува. Не ми се верува. Чим толку време помина, не се откри. Мислам дека ќе се остане тој што си е в затвор, тој што си дрпнал и тоа. Но за судот доволни се доказите на обвинителството. Сите упатувале кон Николовски. Во пресудата пишува,
Дејанче Николовски и другото лице, НН, како соизвршители се одговорни за вкупните последици. Не е битно кој од двајцата испукал во Миле Мојсовски. Битно е дека секој од нив презел одредено действие и кај секој од двајцата извршители постоела свест и волја за заедничко действување. Но еден се уште е непознато лице, а еден е в затвор. Нити па оружје, нити отисок има негов, нити ДНК негова, а сепак е осуден. Судската постапка е завршена. Сите три суда пресудили исто. И кривичниот, и апелациониот, а пред неколку месеци Врховниот суд. Сега семејството правдата ќе ја бара во Страсбург. Николовски одлежува третата година во Идризово. Има уште 8. Парите ги нема. Непознатиот убиец е на слобода. Наместо крадецот, чуварот со казна за нанесување на тешки телесни повреди. Вака заврши еден случај до кој дојде кот, кога еден чувар сакал да си го заштити имотот на сервисот во кој работел. Не е ова Америка, каде што и полицијата советува дека можете да го убиете на трапникот. Како тогаш да се заштитиме од кражбите и разбойниците? Кои се законските решенија, како не осигуруваат осигурителните компании, а како агенциите за обезбедување? Седумдесет и седумгодишната Љубица Гроздановска од Куманово е една од оние кои имале среќа. Петмината разбойници и го поштедиле животот. Метта на крадците во Македонија се почесто се старите лица кои живеат надвор од градот. За 200 или 2000 евра, за пензија или продаден трактор. Толку според разбойниците вреди нивниот живот. Се смарам, на уште да не викам, угаснава си е лицот, караам у тај другата сова. Да не гледа комшија од овот, и те тако не направива. Прискави, кај и не ти дао глас да пуштиш. Нем. Молила сам се, молила да ме пуште. Кој те верба, кој те гледа. Пара па пара. Вака изгледа едно типично македонско село. Тука нема агенцији за обезбедување, аларми и камери. Малку е деликатно и малку е проблематично по малите средини, значи немаме, значи ние капацитет тоа за да пружиме, значи некое обезбедување значи, во помалите места, но сепак можеме, значи да даваме наши совети. Значи на нашата веб страна може да се конектира, значи да може да видат дел од тие совети на кој начин они да може да се заштити. Овде главниот муабет се врти пред кооперација, а меѓу вестите што се случило денеска е кој продал трактор или нива и кога ќе дојде пензијата. Доволна информација за оние кои имаат сила да извршат разбойништво, убиство. Бројни се вестите засилувани, претепани, убиени старци, а многу малку се оние каде крадецот е фатен. Криминалистите сметаат дека разбойниците прават проценка дека старците се лесна мета. Тие се луѓе кои што не можат да се овладаат некој млад сторител на кривично дело кој што е доста јак, физички помоќен од нив и ги совладуваат и во самата таа борба, значи не е многу тешко некој старец со еден мал удар и да се усмрти. Но има ситуации кога, да речеме, стар човек пак излезе со пушка и ќе го усмрти. Значи, бранејќи го својот имот, ќе направи убиство. И тука не размислува, тоа се афективни состојби. Но може ли во Македонија лесно домакинот да посегне по пушката за да го убие крадецот? Иако правото на имот е загарантирано, убиството во самоодбрана тешко се докажува, доколку не е јасна намерата на крадецот да убие. Значи тука имаме една криминална ситуација каде што има неколку криминални поведенија. Значи, дали сторителот ја нападнал жртвата и како ја нападнал? Е, сега, имаме уставно загарантирано право за неповредливост на домот. И некој кога ќе ни влезе, логично дека ние треба да се одбраниме. А како тоа ќе го докажеме на суд, кога немаме доказ дека која е намерата на тој што влегол?
14-годишниот Али Бекири беше застрелан пред непол месец, кога со своите врсници влегол во кругот на фабрика во Тетово. Пукал чуварот кој сакал со куршум да ги исплоши крадците. 15-годишниот Хусеин Бериш беше убиен во Скопската чаршија, кога обезбедувачот сакал да го заштити објектот. И двајцата чувари завршија на суд. За разлика од Кајнас, законот во САД е јасен. Кога натрапник ќе стапне на тук имот, може да биде совладан до смрт. Are your doors locked? Yes, I've got two guns in my hand. Is it okay to shoot him if he comes in the store? I can't tell you that you can do that, but you do what you have to do to protect your baby. The teen mother killed the 24-year-old intruder the second he stepped inside. Police call the shooting justified. Убиени домакини, натепани чувари, повредени заштитувачи. Разбойниците се во превласт на жртвите, кои мора да пружат отпор само во рамките на дозволеното. Дури и агенциите за обезбедување немаат право да реагираат поостро. Законот до сега значи беше и се уште е тој валиден, значи не дозволува значи да направиме некои по конкретни акции значи во таква ситуација, но сега со измените законот, значи комората издејствува, значи да може да се направи измена во законот, која што генерално значи имаме големи ингеренции и ќе можеме значи и да спречиме на лице место натрапник на објектот. Значи ли тоа дека можете да му ставите лисици или можете да му се заканите со оружје и слично? Така да можеме да ставиме значи лисици да значи да го привремено да го задржиме на објектот. Пред неколку години во Скопје ограбен е сервис за автомобили. Чуварот го фатил крадецот, а при совладувањето го удирал. Чуварот добил кривична пријава, а разбойникот е ослободен. За криминалистите, тенка е линијата меѓу жртва и напаѓач. Како жртвата на некој начин да се одбрани од натрапникот, а да не стори кривично дело? Значи тука е тој дел треба да се расветли, значи прво доказите што укажуваат на сторителот привлегување нели во дом во просторија и неговата намера. Значи дали прво сака да ја нападне жртвата, да украде нешто од жртвата, значи тој дел на доказите и после да се докажува што придонесло да самата жртва на некој начин го неспособи сторителот. Полицијата ги има овластувањата да ги заштити и лицата и имотот, но во најголемиот број случаи, кога таа ќе стигне, веќе е доцна. Разбойникот заминал со пленот. Имаше пред некоја година разбойништво во Прилеп на 400.000 евра. Дали ги најдовме ние тие пари? Значи, дали одиме до крај да ги истражиме сите предмети или пари или друг имот кој што се директно од самото кривично дело или кој што се претворени? Значи, со парите од разбойништво некој ќе си купи куќа, ќе си купи стан, ќе си купи автомобил. На таа насока треба да ја насочиме истрагата. Значи, не само да го откриеме делото, да ги пронајдеме и да се трудат органите на прогон да одат до крај, да се пронајде се што е украдено или се што е предмет на некој имотен деликт. Ова се снимки во близина на центарот на Скопје. Двајца провалници успеале да го ограбат станот. Нивните ликови ги снимеа камерите од соседството. Не се уапсени. Приземјето е слабо обезбедено. Алармиот систем кој се активира, патрулните обезбедувачи доаѓа за најкратко време на самиот објект. Кое е тоа време? Значи тоа е негде отприлика најкасно негде до 5 минути, но најчесто значи во нашите случаи се случува негде нашата патрула да дојде негде отприлика минута, две, не повеќе од 3 минути. Како да се заштитиме од кражба, како да ги намалиме ризиците од разбойништво, агенциите за обезбедување нудат начин за најбезбедна и најевтина заштита. Во Македонија луѓето повеќе ги осигуруваат своите возила, а многу поретко домот и семејството. Повеќе ги осигуруваат возилот. За жал, едно возило кошта многу помалце него ли што кошта еден стан. Ама они повеќе, луѓето повеќе, ајде така да кажам, го ценат возилото што секој ден го користат, неголи станот во кој трајно живеат. Свеста дека треба да се осигура и имотот најчесто проработува откако ќе се случи кражба. Давачките за осигурување и обезбедување се минимални во однос на претрпената штета. Ако ви кажам дека, еве, го земеме просечно 50 квадрати стан, дека ќе се осигура градежниот објект, дека ќе се осигураат стварите во објектот,
потоа одговорност на семејството за штети нанесени на трети лица. Зборуваме за годишна премија, доаѓа некаде околу 2000 денари. Кога велам 2000 денари на луѓето, кога ќе им кажеме дека премијата за вашиот стан кошта 2000 денари, првото прашање што го поставува е месечно. Не, и кога ќе им кажеме дека тоа е годишна премија, дури се изненадени колку е тоа ефтино. Непотребно е веќе да има импровизација, значи, за безбедност. Значи, не е само да се купи еден алармен систем, туку треба да се продаде, значи, од наша страна и безбедност. Значи, треба клиентот да се осеќа безбеден за да може, значи, да има во суштина безбедност која што ја купува он. Значи, во однос, значи, на цената, тоа е економична цена која што може секое семејство, значи, дозволи да го земе алармен систем. Ова е превенција која секој граѓанин може да ја направи доколку има буџет за тоа. Но како државата го штити од кражбите? Криминалците дека сакат да се стекнат со некоја корист, дефинитивно работат и на тоа. Но јас тука повеќе би се насочила кон изрекувањето на судските пресуди. Значи, многу се преблаги, затоа што имаме повратници кои што многу извршиле кривични дела или вршат серијски кривични дела, кражби, и гледат дека законодавецот кон нив е поблаг. На некој начин и тоа им дава мотив, затоа што за тоа не се казнува. Убиство на миг. Вака е наречен членот од кривичниот закон во кој стои дека тој што ќе лиши друг живот на миг, доведен без своја вина, во состојба на силна раздразливост со напад или со тешко навредување, или како последица на семејно насилство од страна на убиениот, ќе се казни со затвор од 1 до 5 години. Во законот код го пронајде само овој пасос, како единствен кој може да се стави на страната на оној кој во момент на афект, страф или самоодбрана, го совладал натрапникот. Ви благодариме што и вечерва бевте со код. Запомнете, правото на имотот е неприкосновено, загарантирано е дури и со уставот, но за да се докаже тоа некогаш на суд е многу тешко. Имајте пријатна вечер.